Здраво на сите. Јас сум Нина и денеска ќе ве водам низ најновите информации што ги подготвивме во емисијата за млади шорткат. Останете со нас, почнуваме веднаш. Климатските промени преку температурните осцилации, сушите и поплавите вршат огромен притисок врз опстанокот на пчелите. Како последица на тоа, пчелите имаат проблеми при снабдувањето со храна, стануваат поранливи на предатори и болести и се уништуваат нивните живеалишта. Како резултат на климатските промени, популацијата на пчели во целиот свет се намалува, а тоа има сериозно влијание врз опрашувањето, кое е од суштинско значење за производството на голем дел од храната што ја јадеме. Климатските промени веројатно ќе станат еден од најзначајните причинители на загубата на биолошката разновидност до крајот на векот, вели Елена Фидановска од Macedonian Honey и додава дека промените во климата ги притискаат различните биолошки заедници да се прилагодат на нови услови, да ги менуваат живеалиштата, животниот циклус или да развиваат нови физички особини. Студиите кои се занимаваат со долгорочно обстојување на животинските видови покажуваат дека таму каде што има висока генетска разновидност на растенијата, способноста на животните да останат во дадената област е значително зголемена. Во Европа, 4 од 5 култивирани и дивоцветачки растенија зависат од опрашувањето што го прават и илјадници видови инсекти. Анализите покажуваат дека на секој 10-ти вид пчели му се заканува истребување, но овие бројки може да се и полоши. Младите на возраст од 15 до 29 години од општина Чаир, Аеродром, Кисела вода, Куманово, Гостивар и Прилеп имаат можност да ги споделат своите идеи за зелени општини. Здруженијето Go Green објави повик до младите да достават своји идеи со кои ќе придонесат до општините во земјава да бидат позелени. Заедно со активистите сакаме да придонесеме за младинската инфраструктура во општините и да придонесеме за нивна едукација за одржливи навики кои ќе влијаат на животната средина, велат од Go Green. Според здруженијето, младите не се доволно вклучени во донесувањето на одлуките во општините, а во повеќето од нив не се формирани ниту младински совети. Тие потенцираат дека потребите се менуваат секоја година и затоа младите треба да бидат вклучени постојано. Лавина реакции во јавноста неодамна предизвика најавените предлог измени на два закона за матична евиденција и за родова равноправност. Протестите и дебатите кои се водеа околу овие измени беа проследени и со низа дезинформации кои дополнително ги збуниа граѓаните. Среда растичките разговори, но и митовите и недоразбирањата вткаени во наративот при што се скривува вистината, важно е да се расветлат нејаснотиите околу термините пол, род, родов идентитет, но и тоа што ќе значи евентуалното носење на предлог измените на законите. Во новата епизода на «Зошто не е така», најпознатите митови за родовата еднаквост и родовиот идентитет и коментира собраниската пратеничка Санила Шкриљелј, активистката Лила Милич и Драгана Драндаровска од коалиција Маргини. Што е родова еднаквост, а што е родов идентитет? Родовата еднаквост, напросто кажано, значи еднаквост во обштество. Еднаквост на мажите, на жените, на лицата со разновидни родови идентитети, еднаквост во пристапот, во можностите да го остварат својот потенцијал и да допренесат во обштеството, еднаквост во пристапот до ресурсите и до моќта. Родовиот идентитет, од друга страна, го означува собственото себе доживување. Кај некои лица, родовиот идентитет може да се разликува од она што значи биолошки пол. И токму тука сакам да направам разлика помеѓу два битни закони кои што во изминатиот период беа многу актуелни во нашето општество. Првиот е новиот предлог закон за родова еднаквост, кој што има една единствена цел, а тоа е јакнење на институционалните структури кои што треба да допринесат до унапредување на родовата еднаквост во нашето општество. Вториот закон, предлог измените, кој што ги поднесовме како група на пратеници, а се однесува на измени во законот за матична евиденција, значи да овозможиме на нашите сограѓани, трансродовите лица, кои што поминуваат низ период на транзиција, правно признавање на родот, како тие не би се соочувале секојдневно со дискриминаторски практики, кога треба да побараат здравствена услуга, кога треба да патуваат во странство, кога треба да отворат сметка во банка. Трансродовоста ќе се шири како зараза и ќе настане хаос во светот, уривање на државите. Не е така. Сведоци сме дека во Европа ни са многу земји има трансродовите лица ги уживаат своите права како и останатите граѓани на
државите и сведоци сме на тоа дека во тие држави се уште има поколение, се уште се раѓаат други деци, се уште постојат хетеросексуални бракови. Ако некое дете гледа дека постојат трансродови лица, секако дека тоа нема да стане трансродов. Туку ќе живее во општество во кое што ќе знае дека неговиот родов идентитет каков и да е заштитен, дека нема стигма и предрасуди околу тоа и дека е слободно да го најде својот уникатен начин на бидување човек од секој можен аспект. Жените не се доволно вклучени во политичкиот и обштествениот живот и во носењето одлуки на високо ниво. Ова, за жал, е така. А сведоци сме во нашата земја дека еве таму каде што имаме квоти, например, собранието, дека имаме добра застапаност на жените. Меѓутоа, таму каде што се уште немаме квоти, како што е извршната власт и локалната самоуправа, работите се далеко од добри. Особено можам да кажам дека на локално ниво стоиме катастрофално во делот на број на жени градоначалнички. И токму затоа сметам дека е битно да се каже дека оваа година за време на свечената седница која што се одржа во собранието повод 8 март, гласовме заедно за клучоци кои што значат промена во изборните закони, што значи поголема застапеност на жените и во извршната власт, и во на локално ниво. Меѓутоа, токму затоа е ни потребен новиот закон за родова еднаквост, кој што пропишува мерки што ќе значат пат кон целосно остварување на родовата еднаквост и во јавниот и во приватниот живот. Целата епизода на Зошто не е така ќе биде објавена во петок на нашите социјални мрежи, а на крајот од денешната емисија ги посетуваме студентите од прва година дека имаат рок до 15 септември да ги поднесат документите за сместување во студентските домови. Во државните и приватните студентски домови се планирани вкупно 1093 слободни места. За да се пријават на конкурсот преку порталот Е-услуги, студентите најпрво треба да пополнат онлайн формулар и да го прикачат соодветниот документ. Исто така, рокот за пријавување важи и за студентите од повисоките години кои го пропуштиле првиот рок. Повеќе информации можете да прочитате на веб страната на Министерството за образование и наука mon.gov.mk. Со ова ја завршуваме денешната емисија Шорткат. Ви благодариме што не следевте. Пишете ни на Инстаграм и ТикТок ако имате сугести или предлози и читајте рубриката Цетрала за на Метамака. Се гледаме следната недела во истото време. Чао!